Со палење василичарски огнови и пити со паричка, и годинава дел од граѓаните ќе празнуваат Стара Нова година и Василица. Некои празникот го имаат и како куќна слава, оние пак кои го носат името на Свети Василий Велики ќе го прослават својот именден. И понатаму овој празник е таков што има различни верувања и многу обичаи кои генерално имаат сличности, но во нијанси се разликуваат од едно до друго место. Празникот се смета за еден од најпразнуваните по Великден, Божик и Водици, но сепак има граѓани кои не го слават. Ова го покажуваат и одговорите на анкетираните штипјани. Славите ли Стара Нова година? Не. Од кога паметам за дете се правам. Сукам си дома, јас мое домашно се. Лепче кршам. Ем сама сам, пак правам. Кој шо може. Младите слават, старите не. Треба младите слават, а старите дека дома. Порано, додека бе со мажо ми, правеше. А сега како почина мажо ми, не правам, сама сум. На овој празник, слично како и на Бадник, се дели лепче со паричка. Теолозите велат дека причината за ова лежи токму во житието на Свети Василий. Таму пишува дека кога Василий станал епископ кесариски, епархот од Кападокија имал обичај редовно да доаѓа во градот и да го ограбува. Па во еден момент Василий го собрал сиот накит и златници од луѓето, го пречекал епархот и му го понудил богатството. Епархот не прифатил ниту го ограбил градот, а кога Василий останал со сиот накит и златници, не знаејќи што кому му припаѓа, ги замолил готвачите да направат мали лепчиња и во секое лепче ставил малку накит и златници. Сепак штипјани се повеќе наклонети кон тоа оваа традиција да се практикува за време на Бадник. На Бадник правиме, на Стара Нова година не правиме. Не правиме. Ние само на Бадник. Исто така, исто така. На Бадник. На Бадник. Двете ги славам јас, и двете. Да. Правам си исти адети се, само сега во шо мрсно, ставам сирницу зелнико, знаеш, од крајот, онака се исто правам. Со овоштите се пак купих. И така. Стара Нова година, односно почетокот на православната година по јулијанскиот календар, покрај верниците на Македонската православна црква Охридска архиепископија, ја слават и Српската и Руската црква, Ерусалимската патријаршија и дел од Света Гора.